До крајот на годината Истокот ќе знае колку пасишта има. Најавено е изработка на регистар на пасишта и шуми кој точно треба да покаже колкава е разликата меѓу статистичките и реалните состојби со природните потенцијали. Во студијата имаме методологија по која што ќе работиме. Треба да ја истражиме состојбата на пасиштата во минатото и денеска, нивниот капацитет, нивната искористеност. Освен тоа, ќе истражуваме и ќе анализираме состојбата со шумите. Регистарот на пасишта е исклучително важен, зашто без него ниту општините, ниту сточарите не можат да прават планови за развој на сточарството. Општините прво би имале точна слика за ресурсите, за природните ресурси и би можеле своите социоекономски аспекти или активности да ги насочуваат во овој дел, односно да го развиваат сточарството во обем колку што може да даде природата, притоа не пореметувајќи ги принципите или правилата како што, овај, по кои што природата функционира. Сè во ова е дел од активностите за зачувување на природата во Македонија. Се работи за еден проект кој што го веќе имплементираме пета година со нашиот национален координатор, фирмата Фармахем од Скопје, а истиот е финансиран од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка, односно Швајцарската конфедерација. Според сегашните податоци, во источниот регион има околу 80.000 хектари пасишта. Проценките говорат дека 1 хектар е доволен за напасување на четири грла ситен и едно грло крупен добиток. Тоа значи дека Истокот има потенцијал за напасување на 320.000 овци и кози и 80.000 говеда. Но на пасиштата нема ниту една третина од оваа бројка. Инаку, пасиштата и ливадите сочинуваат околу 60% од вкупната земјоделска површина во Македонија и претставуваат огромен потенцијал кој засега многу малку е искористен.